Почитувани, Христијан Мицковски е ист како и неговиот ментор, осудениот криминалец во бегство Никола Груевски. И Мицковски, исто како Груевски, ВМРО ДПМНЕ ја гледа единствено како алатка за лично богатење. Мицковски прв застана во одбрана на криминалот во неговата партија, наместо истиот да го осуди и да се огради од него. Јавноста, деновиве слушна, како актуелни градоначалници и бизнисмени сведочат дека Мицковски вршал притисок, упатувал закани за одредени тендери. Тоа е само продолжение на праксата на Груевски, кој 11 години контролираше буквално се во државата. Мицковски не е поместен нити милиметар од режимската матрица на неговиот предходник. Деструкции, блокади, закани кон градоначалници и бизнисмени. Тоа е се што нудат Мицковски и ВМРО ДПМНЕ. Судски потврдената криминална партија ВМРО ДПМНЕ, предводена од Мицковски, дејствува на штета на граѓаните и сака државата да ја врати назад во режим, во сиромаштија и во неизвестност. Почитувани, тоа нема да им успее. СДСМ, заедно со граѓаните, нема да дозволи ново заложништво на државата под режимот на ВМРО ДПМНЕ. Деструкциите, блокадите на ВМРО ДПМНЕ и Мицковски одново ќе бидат поразени. Благодарам. Дали имате прашање? Ви благодарам.